Летувалиште кое зјае празно 50 години, а некогаш таму оделе најголемите ѕвезди. Можете ли да замислите приморски град со прекрасни плажи и тиркизно море кое е пусто? Звучи нереално, но таква е ситуацијата со одморалиштето Вароша, кое се наоѓа на границата меѓу турската и грчката страна на Кипар. Некогаш омилената дестинација на Брижит Бардо и Елизабет Тејлор, како и на другите елити од 70-тите, сега се нарекува град на духови, додека трошните згради и напуштените автомобили покажуваат дека некогаш овде имало живот. Одморалиштето се наоѓа во јужниот дел на градот Фамагуста, а пред турската инвазија во 1974 година било многу популарно меѓу туристите. Во екот на својата слава, овој град бил место на гламур, раскош и богатство. Луксузот и раскошот траеле само 4 години, додека во есента 1974 година животот овде застанал, а сите 39.000 жители во тоа време останале без покрив над главата. По воената акција жителите ја напуштиле областа, а Вароша останала затворена и напуштена повеќе од четири децении. Зградите пропаѓаат, а природата полека ја презема контролата, претворајќи го некогаш популарното одморалиште во едно застрашувачко место.